Започна првиот уписен рок во новата студиска година на Универзитетот Гоце Делчев во Штип. И сите оние кандидати кои што веќе влегле и направиле профил на нашиот систем за пријавување, ги повикувам да ги достават во овој период своите документи во еден од нашите центри. За оние кои што ќе го пропуштат или нема да бидат на списокот на примени во првиот уписен рок, УГД нуди и нови можности. А вториот уписен рок е на 6 и 7 септември, а третиот уписен рок е на 18 и 19 септември. Со тоа завршуваат сите овие уписни активности и понатаму, после запишувањето на сите кандидати, продолжуваме кон организирање, односно почнување на првиот академски час и првиот семестар од нивното образование. Добра вест за сите студенти е и тоа што добар дел од нив и годинава ќе бидат ослободени од партиципација. Ќе ги споменам дека на Медицинскиот факултет ќе се ослободат 40 најдобро рангирани кандидати кои што ќе се пријават на првиот уписен рок, понатаму по 20 на Земјоделски факултет, Факултет за природни технички науки, Економскиот факултет, Правниот факултет, Факултет за туризам и бизнис логистика, кои што ќе се пријават во првиот уписен рок. Понатаму по 10 имаме на Електротехнички факултет, Машински факултет, Технички и технолошки факултет. Факултетот за информатика има ослободување на прво рангираните 30 студенти, Факултетот за образовни науки со 10 и Музичка академија со 10 и Филмска и ликовна академија со по пет прво рангирани кандидати кои што ќе се пријават во првиот уписен рок. Вкупно годинава УГД Штип планира прием на 3800 студенти на 12 факултети и три академии. Засега, според проректорот за настава Мишко Џидров, најголем интерес имат за Факултетот за медицински науки.